достоинство. Но ми сме горди, ниту јас, ниту тие што бевме приморани на тоа. Орце, знаете дека никогаш не било лулка или место каде што се политизирало или имало место за политиката. Орце е само место за знаењето, за меѓусебната почит, за желбата од овде да изникнат најубавите и најпаметните луѓе за оваа земја, што и до сега секогаш се случувало. Мене ми е многу драго што вие, како што ние сме препознавале во вас нешто длабоко сокриено и сме го чепкале да излезе на виделина и да ве водиме во вашето созревање, и затоа многу ми е драго што и вие препознавте дека зад овој наш чин овде што сега се случува не е некаков хир, каприц или некаква борба за нечии интереси вакви или онакви. Вие препознавте дека ние сме луѓе кои што знаат да размислуваат и кои што имаат ставови кои што сакаат да ги кажат. Жал ми е што досега никој не сакаше да ги слушне, иако ние постојано нив ги повторувавме и устно и писмено. Некако спонтано настана целата идеја, значи од една приписка на Facebook, тоа се организиравме да се собереме и да им дадеме поддршка на професорите што штрајкува. Бидејќи тие се борат за своите права, се борат за подобро образование и се борат за слободна мисла. Значи некои работи што се во моментов многу неопходни во нашето општество. Како што професорите, впрочем, ни помогнале нам кога тоа ни било потребно. Значи, ние исто да им изразиме поддршка во овие моменти кога на нив сме им потребни.